بلجي وحديث صحيح وتي بعد ابن الصامت وتي بعد الصامت لك بيغانو سوسن ريكو ما من مسلم кога еден муслиман ќе упати дова на Аллах. А ми е денеска ви знаете, и секој знае по себе, дека се што си се молело душа, искрено, она што е халал, Аллах ти го дал. И повеќе ти дал. Не само на што го имаш. Туку изгора на тоа ти дал повеќе од тоа на што го имаш. Вели пејгаме се селе, мамин муслимин, кога еден муслиман ќе застане, јакум, ќе застане и ќе упати дова на Аллах. Тоа има три ситуации. To ima tri situacije. Prva situacija, en jeste džib Allahu du'a'ahu. Prvo, Allah će ti ja primiti dovata. Znači, mora nešto da se sluči od ove tri. Prvo, en yu'ti Allahu mes'alatahu. Allah da ti se odzvije i da ti ja primi molbata. Molbata. Второ, ako ne ti ja primi vjednaž molbata, bideći mi je kako vuže, kakvi smo. Mi smo brzo pleti. Сега се молиш и сакаш кој шлидеш од джамија, одмало да те прими дова. А во Аллахова работа и во самиот процес на овој живот и на природата има постепеност. Човек сее во пролет, во есен, чешнеј. Жена го носи 9 месеци плодот, животните некои 6. Значи има период, има време. Не дека Аллах не може, Аллах може одма да биде. Ама Аллах за желе стал одреденост. Ти треба се молиш, да работиш и после да се одзвие. Е сега, второ, ако Аллах не ти се одзвие веднаш, второй, постои втора веројатност. Ен јарудда Аллаху, Аллах да ти одврати некоја неволја и несреќа, би кадери дуа во износот на твојата дова, да ти спречи некоја неволја. Како? Како е таа работа? Тебе ти било одредено да направиш судар и да ги скршиш двете нози и да останеш без двете нози. А ти се замоли на Аллах, Аллах чуе ме. Аллах одалечи го од мене злото. И ти правиш судар, едната нога ти останува читава, само другата скршена. Што? Одредбата на Аллах и довата. Што се случува? Вели пејгаме со селем. Дуа јерфу ле сема. Довата се крева во небо. Довата, молитвата, повикот до Аллах се крева во небо. Судбината се спушта од небо. Види, судбината се спушта од небо. Довата се крева во небо. И доаѓа до средба. Судбина со дова. Во е телек джелани, вели преселен. И доаѓа меѓу судбината и довата сега, меѓу себе судим. Па довата колку е јака, толку ја враќа судбината. Ако довата ти е јака, цврста, може и она што било пишено, да се случи нешто, судбината ти ја. Со довата, судбината ти ја врати. Што ќе рекој, аме може тоа? Да, валлахи може. Реков пејгаме со селем, во хадис Тирмизи, хадис Сахих, ла јуредду лкаваа илле дуа, ва ла јазиду фил умри илле лбирру. И не може ништо да ја измери судбината освен довата. Да валлај. Дова, да валлај, дова може. Тој пример познат. Жена во време на Муса, али сам народкиња. Судбина нема деца. Ама таа упорна. Муса моли во Аллах, моли во Аллах, моли во Аллах. Тој еднаш, па два пати, па три пати. И кај пишено ти е така. Таа не губи надеж. Се моли упорна. И кога една година Муса гледа таа носи бебе, рече бе, ја Аллах, нели ти рече Аллах дека таа не роткиња? Али Аллах што рече, сабекат рахмети кадаби, мојата милост ја надмина на мојата лутина, или милоста на Аллах, иако е одредено нешто се случи, ама човекот со негова упорност и убеденост во Аллах, Аллах за джеле може да смири судбина. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيره قال الله الله може да измени кога сака иако е напишано во одредба нешто
Ако ти си цврст, убеден, се молиш на Аллах, Аллах ќе ти ја смени судбината. Уаля езиду фил умри илля лбир. И животот не може да го зголеми ништо, освен доброчинство. Доброчинство. Затоа ка арапи има обичај, кој ќе му направиш некому добро дело, твели хајак Аллах. Значи му направиш некоја добра работа, му завршиш некоја работа, му една чаша да му даеш вода и твели хајак Аллах. Што е хајак Аллах? Аллах да те проживе. Аллах да те проживе. Што значи Аллах да те проживе? Значи Аллах да даде долг живот. Значи долг живот, некој па значи во години, а некој па значи и тие 60 години што ги живееш, да бидат беречетни. Значи некој па не значи дека ти е пишено да живееш 70 и ќе направиш 100. Некој вика дека и тоа, ама други вика не значи тоа. Некој па вика значи 70, ама во 70 беречет. Како што шој некој па може во малу пари, да има многу беречет. А некој па до многу пари, а нема беречет. И трета ситуација со добата е Аллах за оджелне ен јудахиреха. Аллах да ти ја чува добата за на судниот ден. Значи ти се молиш на дунја, параш нешто. Аллах не ти го исполнил. И кога на судни ден ти доаѓаш пред Аллах, и Аллах ти ја прима добата. И ти се чудиш, Аллах, од каде ова? Ова е добата што правеше на дунја. Па вика во предание, човекот ќе посака ниједна дова да не му е примена на дунја, сите доби да му останале за ахирет. Зошто? Бидејќи повредно е на ахирет отколку на дунја. Значи човекот кој се моли на Аллах, никој пат не губи кај Аллах.